Образование во клупи или преку интернет? Одговорот на ова прашање треба да се знае наредната недела. Според извори на Канал 5 во понеделник Комисијата за заразни болести треба да донесе препораки каква училишна настава ќе имаат учениците од 1 септември. Она што досега се знае дека голем број членовите на комисијата се против отворање на објектите на училиштата за настава, потврдуваат извори за Канал 5. Од Комората за психолози досега не ги контактирале за можните психолошки последици и како да се справат и прифатат одлуките кои ќе се донесат, дали од дома образование или од училишна клупа. Во ова, да кажам, ненормална ситуација, значи не е надвор нешто што е шокантно за сите нас ова што се случи во овие страшно големи промени, не му завидувам на тој што ќе треба да одлучи или комисија или што ќе биде таму луѓето кои треба да одлучат како ќе продолжи школската година. Затоа што навистина е нешто што е огромен проблем, големо прашање и прашање кое опфаќа многу полиња. Она што е важно е навремениот разговор со децата, но и пример од страна на родителите за носење маска, дезинфекција и дистанца, доколку децата почнат со образованието во училишните клупи. За Јовановска добро е што децата надвор се дружат, но лош пример се групирањата на децата надвор, а не носат маски. Ако тоа децата не тргне од дома, кога во училиште ќе се обидат да им го да го наметна тоа како правило да, на однесување, ќе има големи отпори, затоа што прво, нели, секогаш, ете, учителките или наставниците или таму директорот сака така да биде. Значи, они ако не го разберат тоа дома, зошто би требало да носат маска, многу ќе биде потешко училиштата тоа да го направат. COVID-19 негативно се одрази врз обштествениот живот и врз образованието кое е клетка на едно обштество. Последните 10 години, образовниот систем беше на удар со намалување на бројот на ученици. Државниот завод за статистика покажува дека за една деценија бројот на основци се намалил за 30.000, 22.000 помалку средношколци и 10.000 помалку студенти.